Продолжува актуелната тема со исплата на регрес за годишен одмор, поточно кажано неговата намалена исплата или воопшто неисплата. Во тек се пријавите од страна на работниците кои не добиле регрес за годишен одмор, или популарно познато К15. Нови пријави пристигнуваат секојдневно. Од Сдруженијето Гласен текстилец Штип со барање прецизност во законот за сумата на исплата на К15, за да не доаѓа до злоупотреба од страна на работодавачите во врска со исплатата на регрес за годишен одмор. Голем број од работодавачите се охрабрени воопшто да не исплатат К15. А тоа некако ми делува за некои изјави кои што делот политичари ги дава и рекоа дека како оние кои што имале загуби во работењето не морало да исплаќаат регрес за годишен одмор, што не е точно. Немаше никакви измени воопшто од колективен договор за приватниот сектор од областта на стопанството за работодавачите да може да толкуваат дека може да не исплатат воопшто регрес за годишен одмор. Укажуваме на овој пропуст што го има направено Сојузот на синдикати на Македонија како репрезентативен синдикат и потписник на општиот колективен договор за приватен сектор од областта на стопанството, дека се имаат оставено таа дупка во истиот колективен договор кој што вели работодавачот кој имал потешкоти во работењето може да исплати и помал регрес за годишен одмор. Помалиот регрес го нема. Значи, ако велиме дека е право, треба да го почитуваме сите. И сега што велам? Бидејќи 4 години како здружение упорно апелираме и секоја година, еве, ова е дежаву, значи постојано се повторува, сметаме дека ова право треба да стои во Законот за работни односи, а не да ги молиме Организација на работодавачи и Сојуз на синдикати да направат некакви измени, да се договараат и спреговараат они како две страни подписнички, туку да се стои во Закон за работни односи и да ги следува и работниците од приватен сектор и работниците од јавна администрација. Од Организацијата на работодавачи на Македонија истакнаа дека и покрај оставениот простор, договор да се воспоставува меѓу работникот и работодавачот, тој не е постигнат, па се оди по одредбите ставени во општиот колективен договор. Тоа ние предложивме измена на општиот колективен договор. Имавме еден состанок со Сојузот на синдикатите. Тие начално се согласуваат дека мора одредбата за К15 да биде многу по-лесно сватлива и едноставна. И предлагаме да тоа биде процент од остварената бруто добивка од минатата година. Значи, по завршетоко на финанската година, по завршна сметка, од билансот на успех, во зависно тоа колкава е добивката, до 30% од остварената добивка ќе може да се исплати К15 во наредната година. Но, бидејќи тоа беше пред крајот на годината, некако не успеавме да го довршиме тој процес и моментално се одредбите однака како што стои во општиот колективен договор. Значи, К15 до 40% од просечната плата, но онаму кај што има синдикат, работодавачот и синдикатот може да разговараат и ако има финански проблеми да се договорат и за помал износ. И тие одреди се така како што се напишани и така треба да се практикуваат. Ситуацијата во Македонија, во која мал е диалогот меѓу работниците и работодавачите, налага сумата која што се исплаќа како регрес за годишен одмор постојано да биде тема на разговор. Како што истакна Димитров, за да биде законски регулирано ова прашање, потребно е одлука од Министерството за труд и социјална политика, владата и на крај парламентот.